рамките на Државното првенство за кадети и јуниори, што се одржува овие два дена на Струшко поднебје на реката Дрим, на Кејо, се пријавија по 5 екипи за кадети до 14 години и 5 екипи за јуниори до 19 години. Во главно за кадети се екипи има од Велес, Охрид, Скопје, Струга и уште една екипа од Велес. Сумарно сме задоволни со кадетите, пошто сега во овој момент они пократко такмишат по 2 сати, надпреварот и вчера и денес се одвиваше во некои релативни оптимални услови и со задоволително улов на риба. Према покажаните резултати, зборам за кадетите, првото место го освои Бабу на Велес, втори беа кадетите на Свети Стефан Охрид, трети Бадар од Скопје, четврти Пастрмка од Струга и петти Кркушка од Велес. Што се однесува до јуниорите, се уште надпреварот е во тек, пошто они се надпреваруваат во 3 сати. И од вчерашниот улов постигнати се овие резултати и следни екипи што учествуваат, што зема активно учество. Значи, прва за вчерашниот ден беше Црна река Битола, втора Кркушка. Thank you.
кажал за системот на превари на Македонската риболовна федерација. Во системот на превари во риболовната федерација имаме надпревар прва лига во Кравски риболов, прва лига Паливка и куп државно првенство за кадети и јуниори. Кадети и јуниорки, за жал немаме кадети и јуниорки, останавме само на кадети и јуниори. Овие два дена, сабота и недела, се одржа над преварот за кадетите и јуниорите, што на Риболовната федерација и раководството на Риболовната федерација и председателите и тренерите на риболовните здруженија им е голем. Thank you.
80. Стефан Трайковски, Балярд. 2-5. 206. Па толку не па ќе да. Да би габи. Ај са. Водата. Ај ви ќе габи.
екипно. И трето место. Екипата на Свети Стефан од Охрид. Второ место во конкуренција јуниори екипто, екипата на Црна река Битола. Има и добрата екипа ова година во конкуренција јуниори, екипата на Кркушка Велес. Тоа беше се што ви припремивме за оваа емисија. Бистро и со добар поглед до наредната емисија. Не пропуштајте ја.